По повеќе од две децении повторно ќе почне да функционира Средното полициско училиште. Оние кои сакаат да работат во иднина како полицајци, прво ќе треба да поминат две години во средно училиште, а следните две во Полициската академија, која ќе функционира во склоп на Центарот за обуки во Идризово. Училиштето ќе започне со работа на 13 мај, а кандидатите ќе треба да исполнуваат повеќе услови. Првенствено да се здравствено и психофизички подготвени, а ќе треба да поминат и безбедносна проверка. За познавачите законот е добар и само таков може да создаде професионалци во полицијата. Тоа средно полициско училиште во рок од 4 години, значи, знае да исфрли добар кадар и психофизички добро опремени и со борилачки вештини истренирани, затоа што едно е да учите борилачки вештини 6 месеци, друго е да учите 4 години да ги тренирате. Јас мислам дека со ова дејствие, односно со отварањето на Средното полициско училиште, дека ќе се врати многу повише довербата. Околу 200 ученици ќе се примат во првата учебна година на Полициската академија. Идните полицајци во училиштето ќе учат како да одговорат на современите безбедносни предизвици од класичен и организиран криминал, па се до новите форми на дигитални закани. Ќе се работи по наставни планови и програми утврдени од Министерството за образование и наука во согласност со Министерството за внатрешни работи. Во првите две години, покрај општите предмети, задолжителна е хемијата и биологијата заради криминалистичката техника која што ќе се изучуваат во трета и во четврта година, нормално криминалистичките науки, тактиката, методиката на откривање на кривичните дела по области, кривичното право, казненото процесно право, односно Законот за кривична постапка, прекршочното право, управното право и така натака. Досега полицаец можеше да се стане со завршено средно образование и курс кој трае од 6 до 9 месеци. Последната генерација, 24-тата во Средното полициско училиште, завршила во 2000-тата година, а со примената на ова законско решение ќе се продолжи со 25-тата генерација ученици во Средното полициско училиште.